Псалм 1. Блаженство за побожните, зло за безбожниците. Блажен е оној човек што не оди на совет безбожнички, не застанува на пат на грешници и не седи во друштво на развратници, па му омилел законот на Господа и во законот негов дење и ноќе се поучува. Тој е како дрво посадено крај воден извор, кој својот род го дава на време и чиј лист не вене, и во сѐ што прави напредува. Но не се такви безбожниците. Тие се како прав што го растура ветер по земјата, затоа безбожниците нема да се одржат на судот, ниту грешниците во соборот на праведниците, зашто Господ го знае патот на праведниците, патот пак безбожнички води во погибел. Псалм 2. Пророкување за царството на Синот Божји и за победата над неговите непријатели. Зошто се бунат народите и племињата смислуваат лоши работи? Се креваат царевите земски и кнезовите се собираат заедно против Господа и неговиот помазаник. Да ги раскинеме врските нивни и да го отфрлиме од себе јаремот нивни. Оној кој живее на небесата ќе им се смее и Господ ќе ги исмее. Тогаш во гневот свој ќе им говори и во јароста своја ќе ги збуни. Јас го помазав царот свој на Сион, на мојата света гора. Ќе го кажам определението. Господ ми рече: Ти си син мој, јас денес те родив. И побарај од мене, и ќе ти ги дадам народите во твое наследство и краиштата на земјата во твоја власт. Ти ќе ги пасеш со железен жезел. Ќе ги разбиваш како грнчарски сад. И сега, цареви, вразумете се. Поучете се, судии земни. Служете му на Господа со страв и радувајте се со трепет. Почитувајте го Синот, та да не се разгневи и на патот свој да не погинете, зашто неговиот гнев брзо ќе се разгори. Блажени се сите кои на него се надеваат. Псалм 3. Надеж во Бога против сите непријатели. Господи, колку многу се намножија непријателите мои, мнозина се креваат против мене, мнозина велат за душата моја: нема спас за него во Бога. Но Ти, Господи, си застапник мој, слава моја, Ти ја подигаш главата моја. Со гласот свој викам кон Господа и Он ме слуша од својата света гора. Легнувам, спијам и станувам, оти Господ ме чува. Не се плашам од многу илјади луѓе што од сите страни навалиле на мене. Стани, Господи, спаси ме, Боже мој, зашто Ти ги поразуваш сите мои непријатели и им ги здробуваш забите на грешниците. Од Господа е спасението, Твојот благослов нека биде над народот Твој. Псалм 4. Давидовата вечерна молитва е полна со храброст против непријателите. Кога викам: чуј ме, Боже, правдо моја, во маката моја дај ми простор, помилуј ме и услиши ја молитвата моја. Синови човечки, до кога ќе бидете со тврдо срце, до кога ќе сакате суета и ќе барате лага? Знајте дека Господ го запазил својот светија. Господ слуша кога викам кон Него. Не грешете гневејќи се, размислете во срцата свои и на постелите свои и смирете се. Принесете жртва за правда и надевајте се на Господа. Мнозина велат: кој ќе ни покаже што е добро? Покажи ни ја светлината на лицето свое, Господи. А мене, Ти си ми го исполнил срцето со радост, поголема отколку кога ќе се роди во изобилие пченица и вино. Затоа мирно легнувам и спијам, оти Ти, Господи, си ми влел надеж да живеам без опасност. Псалм 5. Давидовата утрена молитва за помош против безбожните непријатели. Чуј ги, Господи, зборовите мои, разбери ги поплаките мои. Чуј го гласот на моето молење, Цару мој и Боже мој. Наутро чуј го гласот мој, наутро застанувам пред Тебе и во Тебе гледам. Оти Ти си Бог кој не сака беззаконија. За лошиот нема место при Тебе, безбожниците нема да излезат пред очите Твои. Ти ги мразиш сите што вршат неправда, Ти ќе ги уништиш сите лажливци, од крвопиец и лукав Господ се гнаси. А јас пак, според Твојата голема милост, ќе влезам во Твојот дом и ќе се поклонам во Твојот свет храм со страв пред Тебе. Господи, упатувај ме во Твојата правда поради непријателите мои, патот Твој пред мене порамни го. Зашто во устата нивна нема вистина, во срцето им е измама, грлото им е отворен гроб, на јазикот пак дволичност. Казни ги, Боже, нека пропаднат тие и мислите нивни, поради многуте нечесни работи отфрли ги, бидејќи те огорчија Тебе. Па нека се зарадуваат сите кои се надеваат на Тебе, вечно да се радуваат оние што Ти ги закрилуваш, и да се радуваат со Тебе оние што го сакаат името Твое, оти Ти, Господи, го благословуваш праведникот и со оружјето на милоста своја го закрилуваш. Псалм 6. Покајничка молитва. Надеж во помошта од Господа. Господи, не ме карај во јароста своја и не казнувај ме во гневот свој. Смилувај се на мене, Господи, оти сум немоќен, исцели ме, Господи, бидејќи коските мои се потресени и душата моја е возбудена. А Ти, Господи, до кога? Обрни се, Господи, избави ја душата моја, спаси ме поради милоста своја. Бидејќи и мртвите не те спомнуваат Тебе, во пеколот кој ќе те слави Тебе? Се уморив воздивнувајќи, секоја ноќ го навлажнувам леглото мое, со солзи свои ја натопувам постелата моја. Од скрб ми се помрачи окото мое, остарев поради сите мои непријатели. Отстапете од мене вие сите кои вршите неправда, оти Господ го чу гласот на мојот плач, Господ ја чу молбата моја, Господ ќе ја прими молитвата моја. Нека се посрамат и уплашат сите мои непријатели, да се повратат и веднаш да се застрамат. Псалм 7. Плачна Давидова песна што му ја пеел на Господа. Господи Боже мој, на Тебе се надевам, спаси ме од сите што ме гонат и избави ме. Да не би некогаш непријателот да посака да ми ја истргне душата, ќе трга и ќе нема кој да спасува. Господи Боже мој, ако го направив тоа, ако има неправда во рацете мои, ако зло вратив на оние кои поради правда ме напаѓаат, тогаш нека отпаднам од непријателите мои, нека ја гони непријателот душата моја и нека ја стигне и нека го згази животот мој на земјава, и телото мое во прав нека го претвори. Стани, Господи, во гневот свој, крени се против жестината на непријателите Твои. Стани, Господи, Ти кој заповедаш, и многу народ ќе се собере околу Тебе, и Ти издигни се над него високо. Господ им суди на народите. Суди ми, Господи, според правдата моја и според чистотата моја. Да престане злобата на грешниците, а праведникот исправи го. Ти, Боже, кој ги испитуваш срцата и утробите праведно. Помош очекувам од Бога, кој ги спасува оние што се со чисти срца. Бог е праведен судија и силен и долготрпелив и не се гневи секој ден. Но, ако не се покаете, Он ќе го очисти своето оружје, ќе го затегне својот лак и ќе го насочи. И затега смртна стрела, а стрелите свои ги вжарува. И ете, кај безбожникот сѐ повеќе неправда, па се зачна злоба, а тоа роди беззаконие, па си копа и ископа јама и падна во јамата што ја направи. И злобата негова му падна на главата негова, а врз неа и неправдата негова слезе. Го прославувам Господа поради правдата негова и му пеам на Господа Севишниот. Псалм 8. Божјата величина во создавањето, човековата нискост и висина. Господи, Господи наш, колку е чудесно името Твое по целата земја. Си ја издигнал славата своја над небесата. Од устата на младенците и доенчињата си ја создал похвалата своја заради непријателите Твои, за да го струшиш непријателот и одмаздникот. Кога ќе ги погледам небесата, дела на прстите Твои, па месечината и звездите што си ги поставил Ти, што е тоа човек, да се сеќаваш на него, или синот човечки, па го посетуваш? Си го направил малку помал од ангелите, но со слава и чест си го венчал и си го поставил над делата од рацете Твои, сѐ си потчинил под нозете негови, овците и воловите сите, зверовите полски, птиците небески и рибите морски, сѐ што се движи по морските патишта. Господи, Господи наш, колку е чудесно името Твое по целата земја.